Денес е 21 март, денот на екологијата или популарно познат како Денот на пролетта. И ние во нашето училиште Климент Охридски се вклучуваме во овој ден со манифестации со кои што сакаме да придонесеме кон екологијата и заштитата на животната средина. А денес е и денот на лицата со Даунов синдром. Посебните паралелки исто така организира една изложба на творби на учениците со Даунов синдром, с благодарение на детската амбасада од нашиот град, кои што символично ќе бидат продадени, а средствата ќе бидат посветени на учениците со посебни потреби во нашето училиште. Според план програмата на Детската амбасада за сите деца во светот, издвојуваме моменти кога се дружиме со овие дечиња од посебните паралелки на Основното училиште Климент Охридски. Така и овој ден го одбележуваме заедно со нив, со децата со Даунов синдром, нели, денес е посветен ден на тие дечиња, заедно со децата од Детската амбасада, односно координаторите од сите основни училишта од овој град, изработуваат творби во текот на вчерашниот ден, а денес нивните другарчиња ќе ги купат и средствата ќе бидат наменети за нивни потреби. Родител сум на дете со посебни потреби, кое учи во ова училиште. Денеска во знак на обележување на Денот на пролетта, екологијата и Денот на децата со Даунов синдром, во нашето училиште реализирани пригодни настани. Преку денешните активности апелираме и понатаму секојдневна вклученост на локалната заедница и пошироката јавност за подобар и поединствен живот на сите деца. Добри се програмите, значи, наставничката што ја учи, Ивана Дамјановска, значи, сум многу задоволна од наставничката, предобра е за детенцево на некој начин, не можеме уште да пишуваме или со цртање, со такви работи, со боење досега, тоа е, значи, кај нас. Моментално, ние кои ги земаме се 4300 денари, значи, навистина се многу малце средствата за нашите деца. Значи, ептен малце се, кои лекарствата навистина се повисоки, кои ги земаме ние на приватно. Во нашето училиште во моментов школуваат три дечина со Даунов синдром. Две се во второ одделение на возраст од 7 години, а едно детенце е во девето одделение на возраст од 15 години. Нашето училиште преку својата работа секојдневно, значи, се грижи за подобрување на нивниот живот и нивно активно вклучување во секојдневните активности.